Издиши. Издишувај заборав. Ослободи се од залудноста на спомените. Мисли на се. Мисли на сите. Нема рај. Никогаш немало. Од секогаш сето тоа била голема лага. Утека за неутешните. Само преврска за оние што крвава до смрт. Нема утеха. Нема смисла. Нема цел. Нема оправдание. Нема поголема илузија од илузијата на сродната душа. Диши. Диши во самотија, диши длабоко, диши како што те учев да дишеш, од раѓање до смрт. Нема рај, никогаш го немало. Диши сам, диши сама, диши без да копнеш, диши за да преживееш, диши во залажувања, во пранги, во окови, во синџири, диши и не чекај некој да те чуе. Твојот труп ќе биде темел за некоја идна кланица. Твојот труп ќе биде плунка врз некое старо огледало, твојот труп ќе биде одсејна сон за звездена прашина. Диши. Диши шумно, диши без страх, диши ослободено, диши сам, диши ни секој оган, диши грешно, диши за да постоиш. Ти реков, нема рај. Диши, ме слушаш ли? Диши. Диши над сите запомнети слики, случки, нежности, касања. Диши над сите зборови, песни, музики, голтки. Диши. Диши длабоко. Диши како давеник во брза река, диши како болен од рак на грло. Диши како да ти е последно. Диши за да те има. Диши над сите иронија, диши над сите подсмеви, диши над сите разделби. Диши, како што те учев да дишеш, од раѓање до смрт. Само диши. Само диши. Диши. Добро вечер на сите. Јас сум Игор. Ова е Тони, ова е Дејв. Дејв ти се придружи вечерва, непланирано. Не простири што не те најавивме. Ова е колку што и за вас, толку и за мене изненадување. Диши беше песната со која што на 11 ноември овдека ја завршивме нашата вечер и некако ми се чинеше згодно да почнем баш со неа. А вие ќе видите вакви тивки цело време, добро? Извинете за ова дострање, ми требаше малку време да ја наместиме и флейтата вечерва. А од сега тука натаму, додека не ви досадиме или додека ние не се измориме, почнуваме. Мирно е. Првата пијачка си ја точам во 2 после полноќ. Месечината ми се плетка низ коцките мраз. Не палам светло, не се обзрнувам. Те гледам насмејана во кујната. Слушај како удира. Ја пијам првата голтка. Колаче од огнени јазици. Вратата затреперува. Во пегите на твоето лице гледам соцвездија. Патокази до сончевата прашина. Трошна е месечината. Ми се рони во устата, ме галат огнени јазици. Мирно е. Слушај како удира камшикот низ песната што навоја од вратата. Не ти треба. Не ти треба храна. Зборовите ти се храна. Не ти треба пулс. Коските ти крцкаат во ритам. Не ти треба здив. Провевот низ градите ти збивта. Не ти треба сон. Ти спие крвта длабоко во почвата. Не ти треба вино. Црвена земја ти го бие лицето. Не ти треба допир. Градите ти прскаат од кашлица. Не ти треба мирис. Здивот ти бега низ сите процепи. Не ти треба тело. Пулсот ти озвонува во умот. Не ти треба збор. Молкот ти ора низ гркланот. Не ти треба ветер. Твојот здив лета меѓу светови. Не ти треба боја. Во вино ти искапува душата. Не ти треба набој. Го допира светот во мир. Чаша со мраз може? Добро вечер, Дерала.
Здраво, дали се познаваме? Што знаеш ти за мене? Дали со мене трчаше од гейт до гейт барајќи лед за дома? Дали беше со мене додека правев перформанс од мојата поезија? Дали со мене веслаше кониз Грейсонце и првиот рибен улов? Беше ли претресува на сите царински контроли по дефолт? Зашто изгледаш како што изгледаш? Не, сега нема да навлекуваме во описи, драги мои. Дали често помислуваш дека наскоро ќе те снема? Дали размислуваш за конечноста на твојата ДНК нишка? И на што мислиш додека осамено мастурбираш? Беше ли со мене во сите оние хотелски соби полни провев, што ниеден климатизер не може да ги загрее? Беше ли? Беше ли тука додека ги превртував последните парички низ дланката? Додека се потев од немир и страв? Дали беше до мене? Што знаеш ти за мене, на вистина? Знаеш ли како е да се соочува со својата ништожност, додека светот околу тебе по секоја цена се обидува да живее? Дали знаеш колку метал имам во себе, на себе? Дали си помислил дека времето на заштита со метал одамна поминало, дека сега е време на песок и кристали? Дали си помислил, барем еднаш, дека да се биде поет е само избор, а никогаш поза? Дали? Барем еднаш? И си видели како е да се пие под небо полно светнати мразолци, кои лијат врз тебе како мразна казна, која не знае со што си ја заслужил? Си видел ли? Дали ги знаеш моите фрактури, сите тие ебани длавински и површински повреди? Можеш ли да замислиш колку болело? Уште подболува. Каде беше додека ме болеше ракот? Каде беше кога посветено и со ум, отворен како здив од река, се чистев? Каде беше ти, што мислиш дека смееш да кажеш дека ме знаеш? Дали беше со мене додека ги разурнував сите сцени од гласот на моите стихови? Дали некогаш воопшто наседи колку сум нежен и жеден за сок и нектар и уште алкохол? Свесен ли си со кого се сум делал сцени и трпеза? Да ти шепнам, од најдобрите до најлошите, како и за се во животот. И сето тоа го проголта во еден здив. Понекогаш дишав со полни гради, со најдобрите. Знаеш ли, можеш ли да изброиш колку пати сум се воздржал некому да не здробам вилица, колку пати сум издржал да не ги затепам тие умислени така наречени поети? Знаеш ли? Треба ли сега да ти кажам за сите пладневни будења во кои ми се подсмеваат со гласови на живина за моето долго, демек, спиење? Ме мрзи. Навистина ме мрзи. Веќе сакам и од песнава да излезам. Туку што се сетив на печен свински врат и црно вино. Баш како на ергенската вечер на вртучет ми. Ти не знаеш. Знам. А тоа е добро. Вистински добро. Добро до залак. Ебиси Исаковски. Ете ми наслов за некоја една збирка поезија. Ебиси Исаковски, да продолжиме, со твојата надменост над смртта, со твојата надменост над животот, со твоето плукање врз секојдневието. Ебиси Исаковски, ти и твоите замисли за подобар свет, кога и овој, каков таков, го поебуваш колку можеш. Ебиси Исаковски, нашите деца никогаш нема да ги читаат твоите срања. Фала Богу, имаме ние луѓе на позиции и соодветни кадри за паметни решенија. Еви се Исаковски, ти и сите твои, зашто додека ги плукаш лицемерите и малограѓаните, ние просто се множиме и се плодиме. Којебани бацили, би рекол ти. Еви се Исаковски. И дека се ева сите слични на тебе, ќе ви земеме мерки и проверка во првиот згоден момент. Ако не сте со нас, тогаш сте секогаш и вечно против. Ти вам се Исаковски, пак ти. Фала Тино.
Закачување крпа. Баш ми беше добра мелодија ова. Чеј, ќе најдам една за таму. Ајде уште еднаш. Ајде. Скокни ги деновите, мугрите, ноќите и вечерите, скокни ги по пладнињата во кои боите на облаците се присипуваат, небаре садовите на умот се споиле. Скокни ги квечерините во кои мирисе на храната која ти фали, од која стомакот ти се крева кон небото, очите само ти искрат. Ја нема таа храна која ќе те засети, додека голташ виножита. Скокни ги деновите, дождовите, снеговите, ветровите, сланата врз брадата, врз косата. Скокни го мразот кој ти рие низ завите, низ коските. Скокни ги спомените, не баре се детска хорска песна. Скокни преко и подалеку од својата сенка. Скокни си го името, презимето и сите прекари. Скокни со очи потполно отворени, со гради полни с див и светлина. Како кога скокаш во длабока вода од карпа повисока, од сето она што очите ти го видела. Скокни ги деновите, преводите, скокни низ песните, преку стиховите, скокни и не обцирај се. Се што ти треба е одамна во тебе. Мисла светла, сводот топлина, нежен како дланки, празни од предмети и нешто, полни допири, со прсти постојано преплетени, не баре се жили и корења од стари дрвја. Како ми тргна пјачка, додека дочитам секој почна да ја фрфлям. Закачување крпа. Како кога за боксерот ја фрлаат крпата во рингот и прогласуваат пораз, така јас, после секое миење садови, гордо ја закачувам крпата на зидот во соседната куќа и тргнувам уште напред, смислувајќи што и како следно да сготвам, за сила да имам, за километри и борби, макар седел во столот, со денови и ноќи, молчалив и сам, тивок, како нем ветар, кој постојано низ себе патува. Нема порази и нема победи. Секој ден е здив во вечноста, секоја ноќ е оган од допири, оган е од зборови и тишина, од мириси и течности е оган, додека месечината постојано се обновува. Копнеш по височини и звезди, по мир и спокој длабок копнеш. Крпата вешто ги собира сите несмасно исцедени капки. Нема порази и нема победи, нема страв и нема зазор, нема грижа, нема совест, нема вештачка сомилост. Пливам низ големата река, се боксувам со брзаците. Нема време за клинч, нема место за одмор. Ова е борба до последната капка. Часовникот е спокоен. Ова е за мојата заболекарка. Ме болат завите. Непцата ми се натечени. Заболекарката ми вели: стружеш додека спиеш, а јас не знам кога сум буден. Ме болат завите и коренот на душата. Не знам кога спијам, не знам што е стварност, а што е кошмар. Ме боли се, а ништо не покажувам. Ведар едрам по улици, на сите им велам добар ден, добра вечер. Наутро не ме била. Долго лежам после будењето и се обидувам да се сетам зошто би станал. Си ги гледам ножните прсти и сликите над зидот. Чашата вода покрај книгите, покрај ламбата, покрај часовникот. Наутро во спалната само часовникот дише. Спокоен е, мирно дише. Тој знае повеќе од мене. Денеска 22 декември. На 22 декември 1996 година почина татко ми и некако датумот си влече неколку песни за мртвите и за него особено.
Одложено реагирање. Заплакав 3 недели откако го закопав татко ми. Со колко пиевме и славевме Стара Нова година во едно кафе, помало од трафика, од некаде грмнаа труби и тогаш кркнав да плачам. Се сетив на земјата во истурање врз сандакот, попод веднаш побара да му се плати ако може во девизии. Роднините дремеа на дупката, фрлаа крстови земја и цвеќе. Се мешаше, мртвата глина и пребргосвенатото цвеќе. Јас стоев мирен и исправен, пристојно примав сочувство. Се сетив на болницата. Жолтите лисја плачеа за расказ. И на некои од неговите последни зборови, секогаш заебански, па и тогаш. Кашлицата му извираше од петиците, му ја распарчи смејата, плукна во корпата и ми намигна. Ми рекоа, умрел како во земјотрес, од срце, излив, напад на астма и бубрези, истовремено и потполно земјотресно, како да експлодирал, рекоа. Тогаш мислев на меури од сапуница, мислев на одеци од звона низ празнината, сватив дека јас така ќе умрам. Се сетив на лекарот кој ги чекаше погребниците и не ми дозволуваше татко ми да го избричам, да го искапам со мирните дланки и да го дотерам козанаскопско корзо и добар шанк. Се сетив на лекарот кој трепереше во аголот, додека му го реновирав кабинетот, и ревев дека погребниците него прв ќе го спакуваат во вреќа, ревев и кршев се дека не ме прати во болничката остава. Татко ми лежеше на една полица. Она што беше останало од него, лежеше на полица со број околу палецот. И во друштво на нови колеги. Се сетив на се кога грмнаа трубите. Мртвите, мили мои, ми дојдеат мртви, ме гушкаат, ме љубат. Мртви мили, ме сакаат, ми шепотат, ми ветуваат. Нема сега да земеме, нема сега и нема млади, ветуваат. Ме лажат, знам. Добри лажговци се мртвите. Ме лизгаат не сите своји трикови, ме опаќаат со студ, со залажувања ме прегрнуваат, со милост не секојдневна вонземска ме допираат. Молком ги гушкам. Нема веќе што да ги замолам, освен да не земаат, да не чепкаат во моето, не сега. Да си го почитуваат мртвиот збор, да си мислат на ебани нежни облаци, наместо на мене си и моите. Им ветувам. Сите мои сништа ќе им ги отворам. Нека ми дојдат на распит и кусур во најкревкото. Им ветувам. Овде сум за сите да ги искупам. Да ги искупам сите што ги љубам. На дланка ми се бројат, но ете ме да се понудам за се. За одмена, за замена во сништата. Нека сум јас, оној светол орб, кој левитира меѓу светови, светла сфера која смислата своја наоѓа во поврзување светови и сништа и копнежи и волки. Нека е се поврзано, нека татми. Нека сум светла сфера која лепти, питома несоница која ни себе гледа и светови и мигови. И знае каде е коренот, но не знае каде е излезот. Ноќе, љубов моја, ноќе со полна месечина, ти вдишувам живот во ноздрите, ти ги бакнувам клепките. Разбуди се, сончевна, животот те вика. Јас ти шепотам, никој да не чуе. Те будам. Те чекам овде, на нашата страна од сонот. Ноќе често пишувам писма. Што да ти кажам? Едва и пишувам. Ете, најблиските се собрале, а не ме викнале. Плюс, жена ми ме сака се помалку со секој мој излив на љубов. А искрени ми се изливите, не дека не се. Што да ти кажам?
Едва и дишам, ама плачам како монсунски месец. Се излевам како река напролет, само што господски сум тивок. Неверојатно е колку тивко може човек да липа. Што да ти кажам? Вечерва помислив колку би добиле моите ќерки ако се самоубијам со рипање низ прозор. Некако ми се виде подобро да живеам и да ги смеам, барем повремено, отколку тие повремено да плачат по мене, меме. Така кажуваше поголемата за себе кога учеше да зборува. И кукла имаше со тоа име. Мене жена ми не само што не ме сака, туку искрено ме мрази. Морам да признам дека барем искреност да сме ја задржале. Сега ми е многу тажно. Не знам што да ти кажам. Посакувам да не сум овде. Посакувам да не сум бил, да не сум живеел. А после се сепнувам. А како децата ќе се родеа? Жално е, ете. Би сакал нешто поведро да ти кажам. Би сакал да можам да ти речам, џабе се плашеше од светот, џабе од себе се плашеше, џабе толку емоции се кушеше. Би сакал да можев да ти речам дека не си и не си бил во право. Да знаеш само колку би сакал да ти покажам дека не си во право. Знаеш, животот може да биде бесмислен ако на својот турнек не му ги најдеш грешките. Ама не и за да удираш рецки и не за ти да си подобар поради грешките на твојот образец, на образот твој, туку заради искреноста. Види, сенко моја, види, може нешто за искреноста кажав и порано. Ќе ми беше полесно ако сега не липав. Ама па, кој го заволе за тоа како ми е воопшто? И, искрено да ти кажам, тоа е баш реално. Мене сега ме боли што не можеш да ми возвратиш, барем со фраза. Зашто, кога и да те чујам, си мислам дека само си замислувам. Дека гласот твој е само моја мечта. Па се прашувам, што да ти кажам? Толку си тука, толку знаеш за се, а само ми кажуваш со твоите едва и чујни зборови дека се поминува и дека се е безнадежно и исто толку беззначајно. Што да ти кажам? Сега не знам дали твојата мудрост низ мене збори или јас со своји зборови се обидувам да се смирам. Тешко е да се зборува меѓу светови, знаеме ние. Ама тоа не значи дека ќе се откажеме. Не, ти и јас. Ти од онаа, јас од оваа страна на животот. Ќе се допреме, ќе прозбориме. Нешто може би ќе научиме заедно. А и ако не, и тоа е добро. Само сопреми ги солзиве, ако можеш. Што да ти кажам? Погледот ми се мати, душата ми е мирна, ме боли. Право да ти кажам, вечера баш би пеал. Да, кога би знаел да пеам. Ти знаеш, моја бела косо, мои очи шарени, како изгледа тоа кога некој постојано ти кажува дека за тоа и тоа не те бива. Па ајде бе, да запееме во ебанава ноќ. Не мора да биде ремек дело, не мора да биде нешто. Само дај да запееме, тато. Дај да му ја викнеме. Не можам да ти опишам колку ме убива мојата самотна тишина. Ти кажав ли за булдожерите? Ги сонувам често, цели брани крадат. Ама, што да ти кажам? Реките им се мали и тивки. Ми се чинат безсмислени булдожерите. Ама, што да ти кажам? Ти се едно ги знаеш подобро од мене. Само мене не ме знаеш. Зашто остарев без тебе? Ете, тато, кажав. Ако имаш нешто за кажување, јас сум ти тука. Биди гласан. Александра Исаковска да ми се насмее веднаш.
срце мило. Може да смениме репертуар, а? Доста беше мртви. А? Да. Ако не да правиме задушница. Тоа ти следува. Кога ќе одминеш далеко низ сите познати улици и ќе се најдеш во пустелија, во која најблизок соговорник ти е далечен далновод, ќе си речеш, тоа ти следува. Како кога те врне, додека полека возиш точак, обилно те врне. Кога возејќи ќе одминеш млади девојки, ведри и зазборени, кои нема ни да те погледнат, за кои значиш исто колку и снегот од нивното веќе не толку близко детство, ќе си кажеш, тоа ти следува. Како кога не можеш да заспиеш, како кога те разденува со книга наместо чаша брак. Кога се сеќаваш и изустуваш. Ти кажував за свежи летни мугри, полни мириси и птичји лудувања. Додека ти ни смеа, велеше дека такви можам да видам само со бдеење. Јас мислев, би бил буден со тебе. Како во сите наши изгрејсонца, луд како птица. Како кога соништата не ти дозволуваат да потонеш. Сиви нијанси од ликови. Кога ќе се погледнеш во огледалото, соочен со убавина која само ти ја гледаш, па гледаш сето тоа е безсмислено како здрава исхрана, зашто самотијата те темне зад секој поглед и прави пат на осаменоста натуена од спомени и само си кажуваш, тоа ти следува. Како кога соништата не ти дозволува да се ослободиш, бледи нијанси од зборови. Кога на студена улица ќе се загледаш во собствената сенка, бледа контура од она што гори во тебе, сведок со пресечен јазик за сето она што во тебе рие и панично бара исказ за самотијата, ќе си помислиш, тоа ти следува. Како кога во свежа летна мугра размислува за мудроста на птиците. Мудривте мерак на светло, а? Лајчо? Чекорам со шишиње во дланките. Или барем со едно. Чекорам ко тешка артилерија. Чекорам низ празни улици со шишиње во дланките. Чекорам спокоен, тивок, незадоволен и онеправдан чекорам. Мирисот на дождот е мирис на спомени. Мирисот на снегот кој надоаѓа е мирис на спомени. Јас немам сегашност. Мојата иднина нема темел. Мојата иднина е оно што сум јас. Ветар незаузден, постојано сам. Сам си се смеав на конечноста, на патетичната одреденост. Во мириси сум впрегнат. Тивок вител полн мечти и тишина. Никој да не знае. Толку никој што веќе ни ти не знаеш. Во ништо не си сигурен. Незината насмевка ти го грее лицето, но таа се плаши да го расчеречи срцето. Извини, не сакам да те вознемирам. Тоа се само зборови за скривање. Јас сакам да вознемирувам. Со искреност, со несоница, со влага меѓу твоите бедра. Од мене влага. Ама молчам. Доволни ми се моите несоници. Доволен ми е мојот копнеш. По топла светлина мојот копнеш. Ти биди тивка. Ти биди што си. Или врескај. Или дивеј. Само биди жива. За да можам да те вкусам. Свежа и мирисна од прилика. Кога ќе ми речеш сега. Да бидам таму. Тивок и свој. Со шишиња во дланките. Без збор. Како кога небото се распарува за потоп. Колку време читам?
Ајде две ноќни, па после тоа ќе се префрлиме на љубовна. Ноќи кога помислуваш на самоубиство. Во такви ноќи, кога помислуваш, кои се баш пеколно долги и безсмислено вакуумизирани, кои се понекогаш тивки, понекогаш бучни, кои се секогаш самотни и пеколно осамени. Затвори ги сите прозори, сите балконски врати. Не оди во тоалет, дури и во најголема нужда. Таму е жилетот и секогаш спремната топла вода. Не оди ни во кујната, откако веќе си затворил се. Таму е ревната, таму се ножовите, а има и отров за глувци. Во ноќи кога помислуваш на самоубиство, наточиш си една дебела, затоа е добро шишето секогаш да ти е при рака, а не во кујната. Запали си цигара или свеќа, важно нешто да запалиш, но нема да се пали себе. Каква корист ако никој не може да ти го идентификува трупот? Пушти си музика која те нервира и мисли на гневот. Остави го да прсне низ тебе и изблуј го до последната капка. Но, блуј во себе. Нема резон да ја укашкаш собата, клозетот и прозорците ти се забранети зони. Додека ова го читаш, ти, латентен самоубиецу, стани и почеше се. И помисли дека немаш животно осигурување. Откако ќе помислиш дека никој нема да се офајди од твојата смрт, наточи си, уште една дебела. Може би тогаш ќе помислиш нешто, се едно што. Може би ќе ја помислиш мислата која конечно ќе те дотепа. Онаа која од секогаш само тебе те чекала и која ниедна обдукција нема да може да означи како причина за смрт. А за поводите и онака ретко кој размислува. Фино ова да ви кажам. Топличко, пријатно, музиче, пијачка. И сите вие сте дојдени овдека само заради нас, на оваа магла. Секоја чест, палај. Имало ноќи и полоши од оваа. Имало ноќи и полоши од оваа. Ноќи во болнички соби, ноќи на пусти перони, додека само ветрот сака да те прегрне. Ноќи во кои заспивањето на првата крајпатна клупа ти се чини најдобро решение, додека снежи. Имало ноќи и полоши од оваа. Ноќи полни тишина која низ душата се распрснува, како мразулец откинат од височина, додека изчекуваш, наслушуваш, се надеваш. Имало ноќи и полоши, кога си немал дом, а си бил под нечи покрив. Гостин на неодредено, оној кој тастатурата со себе ја носи која мајлија, со молитвите и пенкалата заедно, ако нешто налета да се запише по пат. Имало ноќи и полоши од ова, во кој ништо не налетува, во кој нема што да се впише. Такви во кои уводот од комарец е доказ дека нешто постои во светот, дека светот несмасно те погалува. Ноќи во кои си го наслушуваш здивот, си го допираш местото на кое срцето би требало да биде. Тивко се чувствуваш, скришно се испитуваш, постоиш ли, дали си жив. Имало ноќи, имало и денови во кои си бил ветер, див. Имало и такви во кои не си знаел дали си жив или само зомби, натрупан од спомени, кој попрво себе би се проголтал, сиров и гнил и крвав, отколку сите тие мили луѓе кои се обидуваат да добрат до тебе, каков и да си, неблагодарен, отуѓен од светот. Имало ноќи и полоши од ова. И секогаш си бил доволно голем, за да ја пополниш бездната зината пред тебе,
како челуст на предпотопско чудовиште, во чиј див се намирисува себе и сите твои предци. За да ги сочуваш потомците од уште едно ново истребување. Имало ноќи и полоши, ноќи подолги, кои траеле со недели. Имало ноќи страшни во упорноста, во грубоста. И оваа ќе заврши. И оваа наскоро, додека кон небото тргнуваш, ослободен како одек од звоно. Нешто ми се двумите со аплаузите, час сакате, час не сакате. Да не знаете кога завршуваат песните, како да правим, а? Да ви давам по некој ишарет. Неколку песни од Љубовна во мај 2011. Има 3 песни што се викаат Декада. Ето, сакаш прас? Сакаш прас? Гледаш каква поедала? Опа, какво ме дори на... Одработите се. Хајде лепо. Живи здрави сите. Уште да можеме да запалиме по едно. Декада. Во главата тапани. Во джигирот басови. Декада. Сега би грабнал шиша студена вода и би тргнал да те барам додека се туткаш во соништа. Декада. Ми зафалуваше кога си ми на дофат и те грабам оддалеку. Низ течни кристали те допирам. Ко стопен восок што низ трепките ми капе. Декада. Излегувам пред тебе ко бандит со откочен пиштол и светнати секачи. Истрси се што имаш, ѓавол да не те земе. И натегнувам од нектарот, од срчата, во джигерот, контрабаси, виолончела, басови. Декада. Во стомакот ми трепери, со денови треска, мава, удира, бара излез. Дали песнава? Дали копнежот што никако не успеваме да го договориме? Истреси се што имаш, ѓавол да не ме земе. Декада пред мене се облекуваш. Во срцето вжештени жици, во нозете горливи трња. Декада пред мене се облекуваш убаво како што се облекуваш. Кој овде чие срце краде љубов, додека меѓу два цида оган пламнува? Декада че гориме ни студени ноќи, ко прогонети, ко проколмати, обележени со шумата на љубовта, означени со печатот на песокта. Декада. Колку и да сме големи, во малку не собира, во уште помалку се пишуваме. Ко цртички во зидот на времето. Незауздани гранитни честички. Декада. Ќе наточам уште една ќе испиеш и вечерва. И чекорот ќе ни биде лесен. И сништата ќе ни доаѓаат најаве, а нема кој да не разбуди. Декада. Песок си ми низ прстите, јас сум твој цвер ненаситен. Романтични слики за нашата болка, љубов моја. Фрли им трошки на наблюдувачите, но ние што се обложуваат уште колку ќе издржиме. Кога сме биле скржави, пред мене се облекуваш. Сакам пак. Декада. Срчево кивање, крупни капки. Срча насекаде. Ситни звезди распослани врз твоите дланки. Декада. Пак бев несмасен и пак само твој, додека кршев и пиев и те бакнував. Само твој и со страф уште колку ќе ми издржиш. Декада. Тврдоглав ко спица, не излегувам од тебе. Мирен ко екзекутор, надмен ко гров, несигурен ко трепет врз твоите усни. Декада. Малку ми од се,
и се ми е доволно, но никогаш премногу. Како кога не можам да се изнаќивам. Утробата се крева, но некоја чудесна сила постојано ја чува од распрснување. Вака кивавме со Ханс, те кажувавме. Дека да, постојал момент во песокта кога си ме знаела, но не си ме сретнала. Во тој момент сум те барал низ темнини, вака се движам дома, љубов. По слепец низ библиотека од ненапишани книги. Дека да, Ханс и јас се смеевме мрачно, кога и се подбиваме на смртта, што не темне за секоја нова чаша, за секој ново шише, зверови вон себе и вон сите кафези кои ни ги скроиле. Ти кажував ли за ова? Дека да, те наоѓам во секоја голтка и секде исто гори. Што и да наточам, мири се на тебе. Не прашувај дали ме привлекуваш. Би те евал секој ден. И повеќе пати дневно, ако имаме среќа. Крупни капки од мене, послани врз твоите усни. Врз твоите очи, освен мојот лик. Врз твоите очи, лузниот умор. Врз моите дланки нежни допири, само за твоето лице. Врз твоите очи, моите бакнежи, полни насмевки, кои сакам и од тебе да ги измамам. Итар измамник сум. Учам од осетот и се пикам во тебе, како светлина, како мирис, како љубов. И од нас поголема, понекогаш, но не чуваш живи и релативно разумни. Врз твоите очи спуштам звездисти белези, засеќавање за идни денови и ноќи кои заедно до последниот миг ќе ги трошиме. Спуштам топли капки врз твоите очи, врз твоите уморни, врз твоите прекрасни, врз твоите широки, врз очите кои ме гледаат топло, врз очите кои во мене продираат подлабоко од сите кои ме погледнале во овој мој недоволно долг живот. Врз твоите очи, лузниот умор, од мене лузни. Врз твоите очи, мојот товар и мојата љубов. Спуштам дланка врз твоите очи, дланка спуштам врз моите. И конечно се гледаме во нашиот свет, очи мои. Тио. Тони, ова е побрзо. Окей. А може и мене? Не знам колку знаете, Тони, јас никогаш не пробавме. Првиот настап што го имавме на 11 ни беше првата проба, вечерот ни е втората проба. Кај да ја ќе се освириме. Барање, како природна непогода. Во луњи, во бури, во виулици и меќави, само тебе те барам. Те барам низ оган, низ искри и мириси, низ тесни улички. Те барам во шанкови, во стаклени дна и во врвовите на секоја запалена свеќа. Ние заедно гориме од двата краја. Брзо и несопирливо. Не зачудува истрајноста, не збунува вистинската релативност на времето. Те барам низ дождови кои натопуваат до коска. Те барам низ мојата жет, и низ песни, и низ допири, и низ ебење, и низ дркање, и низ сите помисли каде си, и низ сите твои помисли каде су, со кого сме. Важно ли е? Ама не толку. Те барам во слики кои ми се случили уште пред да знам дека постоиш. Една господја ми кажува дека се гнездам, додека една згодна риба товара црни завеси и перници на паркингот на Икеа во Букурешт.
Со тебе поминав кошмарна ноќ во Бјеловар, после обична вечера и одвај неколку чаши чек, ноќта ја поминав во плување и крвавење. Ќе ти бидам љубов кога ќе оставам. Со тебе спиев во една шупа, со тебе спиев на кралскиот кревет во Мастрихт. Тебе те хранев додека јадев кари, бифтек, свеж и сиров лосос. Тебе те поев додека се опивав со вино и виски. Тебе ти ги давав последните гултки вода додека со денови спиев по возови. Стапалата ми мирисат на твојата пичка. Еде ти уште едно ебано лудо чудо. Те бараме низ моето минато, низ вкусови и мириси, низ мноштво голтки, доволни за поре кој би наполнил езеро. Те барам низ безмисленоста на светот, на сите аеродромски терминали, во сите такси повици и во стихот и одеднаш дошт. Те барам, те отолотворувам во боица љубовни писма, во зборови те вајам, за да те има, за мене да ме има, за да пишуваме уште писма, уште песни, за да си ги посакуваме устните, телата, курот, пичката, ебењата, среде бел ден, ебењата пред мугри, да ви ги цицките сакам сега да ги гризам. И сите ебења пред и после и сите помеѓу, нашите ебења, во кои повеќе ни се спојуваат душите и умовите отколку телата. Не баре сме 1000-годишни мудреци кои знаат, првичната причина за болката е вестината. И ја зедовме врз нас. Лесно не баре облак полн дожд, со насмевка. Боже, не знаевме, тој е облак полн болка. И ќе има луњи, бури, виулици и меќави. Ќе има студови и земјата ќе мрзне, ќе и пука кората како свежо испечен леп, ќе се рони како зрна сол низ дланка на слепец кој времето го мери, ќе се дроби во огледалото во кое се огледуваш. Ќе ни се напикаат тие трошки вечност помеѓу чаршафите и постојано ќе ни глочкаат. Упорни подсетници на човечката милливост и вечната сила на љубовта, силна како природна непогода. Те барам ни сето тоа, те барам непрестено, те барам постојано. Веројатно затоа не можам да ти се наситам кога и да те најдам. А ме бараш и ти мене. Ни сето набројано. И ни сето овде премолчено. Ме бараш како боја за душата, ме бараш како жедни устни капки вода или како солза. Луѓето се крај патни станици, но ние секогаш се враќаме кон заедничката, длабоко во неоткриеното, далеко во нашето. Една фина љубовна за крај. Како ти? Како пееш ти? Со тие усни прекрасни, како крилја од птици распеани, како птици кон безкрај полетани, како ти пееш? Едва е чујно, а толку силно, што во градите се ми земјотрес. Како пееш? Ти, со тие очи, кои ме гледаат додека блескаш ни сите звуци. Како пееш, додека со зборови прости ми кажуваш и иднина и минато, зашто знаеш, ти, со тие твои очи. Како пееш, ти како пееш, кога со зборови ме погалуваш, кога умот ми го пазиш, како стаклен сад, полн џамри и шеќерна волна за сите наши заеднички играња во светот во кој за рака ќе те водам. Како знаеш ти каде ќе одиме, уште пред да тргнам по нашиот пат, како ти толку умна, толку мудра ги сонуваш иднините во кои сме, едно силно звоно полно ветри звуци во кои сме прекрасни и исполнети.
взаемно. Како ти? Дојде време да се запалим по една цигара. Многу фала, големо фала што дојдовте, издвоивте време, што не слушавте и ќе се видиме пак наскоро. Ако некој има земено книга или диск од нас, нека не злоупотреби додека сме тука да подпишеме и додека се уште гледаме кој што треба. Јас планирам вечера добро да се напијам. Не знам за вас. Кој е за пиење може слободно да ми се придружи. Фала многу и фала на Зеги, МКЦ, цел клуб, цела екипа. Имало ноќи и полоши од ова беше прекрасно. Се гледаме пак.